Новите штипски советници се подновиле со нови таблети, кои им се потребни за разгледување на материјалите кои ги добиваат, за донесување на важни одлуки за општината, но според она што го забележа камерата на Ирис Телевизија, само мал дел од нив ги користат во текот на седниците на Советот. Набавката на новите таблети чинела над 5000 евра. 23-цата советници се уште немаат канцеларија, каде што ќе можат слободно да работат и имаат средби со граѓаните. Да, прашањето околу просторијата за советниците е сосема на место. Во овој момент, оно што може да кажам е дека кабинетот на председател на Советот на Обштината е отворен во секој момент за сите советници, независно од која советска група се. Мегутоа и прашањето е поставено на маса за обезбедување на просторија која што ќе може да ја користат советниците, значи, а да не биде тоа кабинетот на председателот на Советот. Председателот на Советот на Обштина Штип, Јане Миланов, смета дека по половина година од работењето на Советот на Обштината донесени се важни одлуки, но со тенко мнозинство. Работата на овој Совет ја оценува добра, но како што вели, секогаш може и подобро. Наспроти него, првиот човек на опозицијата во Штип, Иван Јорданов, пак смета дека во првите 6 месеци ништо посериозно и покапитално не се реализирало, а како Совет не донеле одлуки со кои ќе успеат да креираат подобар живот за сите граѓани. Туку се донесуваат одлуки со кои, како што вели, се задоволуваат интересите на одредени членови на СДСМ. Остануваат на одлуката да не учествуваат во работата на комисиите, се додека не завршат преговорите за рамномерна распределба на функциите во комисиите. Доставивме представка до Инспекторатот за локална самоуправа по произнесувањето на Инспекторатот. Во овој момент сме во преговори за по-равноправно учество во тие комисии и се надевам дека во наредниот период ќе можеме како опозиција да допринесеме со наше учество и активно работење во овие комисии. На денешната седница на Советот на Обштина Штип беа донесени одлуки за легализација на бесправно изградени објекти. Се донесе одлука за новата стратегија за енергетска ефикасност на Обштина Штип.